Грција ликува личната агенда на Црвенковски пред интересите на државата. Насилството мора да запре ако сакаме датум во јуни. Интервју со шефот на дипломатијата Никола Поповски. Еден век по Букурешкиот договор, волците повторно вијат кон Македонија. Предвидување, во 2013 година името ќе остане, ќе се менува през името. Чиј успех си ја направија незаборавна годината што си оди. На сите граѓани Република им ги честита новогодишните празници. Новиот број на Република излегува на 28 декември.